Добар ден. Сакам да се заблагодарам на честитките. Исто така сакам да им честитам на сите играчи на ЖРК Куманово и стручниот штаб, кои се, нели, најзаслужни за овие титули. Исто така сакам да се заблагодарам на сите спонзори и помагачи кои ни беа текот на изминатите години, како и на Советот на општина Куманово, Општинскиот спортски сојуз и секако нашиот почитуван градоначалник Максим Димитриевски, кои несебично ни помагаа во сите тешки моменти во изминатите години. Од друга страна, ние сме бранители на трофеот на Куп на Македонија и кога го донесовме пехарот за прв пат 2019 година, ветивме дека следната сезона ќе освоиме дупла круна. Бидејќи минатата сезона беше прекината, иако бевме водечка екипа во првенство, во домашното првенство, еве сега ни се укажа прилика да го исполниме ветувањето што го дадовме.